Во врска со наводите во кривичната пријава, денеска градоначалникот Лјупче Папазов одговори. Почитувани, во врска со поднесената кривична пријава, сакам да известам јавноста за следниве факти. На ден 19.11.2021 година добив писмена оставка од тогашниот директор на Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Во врска со истата, донесов одлука и од 3.12.2021 година за разрешување од функција на дотогашниот директор. На ден 3.12.2021 година доносов одлука за распишување на интерен оглас за вршител на должноста директор на Средното општинско училиште Гошо Викентиев. По објавениот интерен оглас до градоначалникот беше поднесена една пријава од редот на вработените во училиштето. Согласно поднесената пријава, донесов одлука за назначување на ВД директор на Спирко Златков. Ова е целата вистина во врска со назначувањето на директор и со обидите да се прави притисок врз работата на градоначалникот. За крај сакам да прашам, дали ова е обид да се ревалитизира и сокрие пријавата од ВД директорот уште пред 6 месеци во врска со откриените малверзации од страна на вработени лица во училиштето, близки роднини на поранешен началник и сегашен инспектор во полицијата, зашто се уште ништо не е преземено од страна на МВР? Се вели во писмениот одговор од градоначалникот Лјупче Папазов.